Гласували 190, за 190, няма против и въздържали се. На денот на своето распуштање, бугарскиот парламент едногласно не почести со нова декларација во однос на спорот со Македонија. Покрај потврдените претходни услови кои ги имаме, сега добиваме и нови. Според декларацијата која во собранието ја презентираше пратеничката на ГЕРБ и поранешна министерка за надворешни работи на Бугарија Екатерина Захариева, ќе мораме да ги прифатиме бугарските тврдења за минатото, ако сакаме напредок кон ЕУ. Отхвърля неверните и манипулативни твърдения за българското минало в обществото, общественото и политическото пространство на Република Северна Македония и ги приема като целенасочено насаждане на омраза срещу България и българите. Точка 8. Подчертава, че защитата на правата на българските граждани и гражданите с българско самосъзнание в Северна Македония трябва да се гарантира и чрез пълноценното използване на инструментите, залегнали в преговорната рамка, утвърдена от Европейския съюз и с решение на 47-то Народно събрание от 25 юни 2022 година. Како што веќе е познато, дел од оваа декларација е новиот закон со кој Македонија сака да стави крај на формирањето на клубови именувани по спорни историски имиња. Бугарија жестоко оди против планот на државава да го забрани дејствувањето на клубовите Ванчо Михајлов и Цар Борис Трети по тие имиња и статут кој го имаат. Противење на измените во Законот за здруженија и фондации од 2022 година кои го дискриминираат и намерно го ограничуваат правото на задржување на Бугарите во Македонија. Овие промени може да ги попречат и предодредат активностите на заедничката мултидисциплинарна експертска комисија за историски и образовни прашања формирана со договорот од 2017 година за одредени периоди и лица. Ова не е прв пат бугарските народни избраници да бидат едногласни во однос на Македонија. Истиот случај беше и кога се гласаше претходната декларација, која стана пречка на европскиот пат на државава. За разлика од своите бугарски колеги кои на последниот ден од својот мандат се занимаваат со овој спор, македонските пратеници во 2021 изгласаа една и единствена декларација за спорот со Бугарија, која за жал власта не ја испочитува со прифаќањето на францускиот предлог.